ВМРО-ДПМНЕ денес низ прес продолжија на темата Марковски и фирмите подизведувачи на Заев за Рек Битола. СДСМ пак преку претседателот на партијата Венко Филипче изнесува дека државата има потреба од нови реформи. Фирми блиски до Заеви, како подизведувачи на Марковски компани, инкасирале милионски суми од ископ на јаглен. Имено на 3.10.2023 година направена е рамковна спогодба за ископ на јаловина на Рек со Марковски компани во вредност од 25 милиони евра, во која подизведувачите ќе заработат 10% или 2,5 милиони евра. Минатата година се боре за вистинска, искрена реформска промена на оваа држава. Се борев да направиме темелни реформи во судството и во институциите. Се борев да ја бутнеме оваа земја напред во ЕУ, затоа што само така, верувајте, тоа е единствениот начин од корен да се сменат работите. На моменти се понижував, одев да разговарам, се обидував до сите лидери да ја објаснам дека е важно да направиме национално обединување околу реформите и околу патот напред.